а јас имам многу тешка и одговорна работа, а не сум човек што сака, поготово не за Пелистер, никогаш тоа нема да се случи, површно само да се така да врвам, тоа не може да биде. И кажав и на почеток, или ќе биде како што ќе кажам јас, или ќе биде како што сакам да биде, како што мислам, или нема, ама и од моја страна, значи да се посветам 100%, или нема воопшто да биде. И дојде еден момент кога навистина многу, овај, излегував 7-8 на сабајле од дома, се враќав, не знам, 9-10 на вечер. И да, кога сакате и на здравјето дури почна да ми влијае, трпеше фамилијата, трпеше работата мојата овде, потоа трпев и јас нормално со здравје, со нервози и така натаму. И не можев да, едноставно, не можев да, и не сакав само така провизорно да бидам во клубот, затоа го оставам простор и место за некои други. Далеку неспоредливо во други услови го оставам клубот од тоа што јас го најдов, заедно со моите соработници, пак кажувам, не сум јас сам, не бев таму. И сега е клубот во една многу, многу попозитивна ситуација.